Осветена трпезаријата во манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓија во Мала Речица. Во присуство на голем број верници, денес осветувањето на овој објект го изврши митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение на свештенослужители од Тетовското архиерейско намесништво. При тоа беше поставен камен темелник за новата кујна, по што беше прережан колачот принесен од верниците. Пресвета Троица, Пресвета Богородица, помагај ни. Христос помеѓу нас е и ќе биде. Нагоре. Добро? Ајде, ќе се благослови. Еве, денеска имаме повод за уште една радост, покрај вчерашната радост во Долно Јеловце, при манастирот Свети Илија, денеска овдека сме во Тетово, при манастирот Свети Ѓорѓи Победоносец, гордост за тетовци и околијата. Денеска осветивме уште еден пропратен објект при манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓи, кој што ќе служи како помошен објект на овој постоечкиот објект. Благодарам на иницијативниот одбор за изградба на овој прекрасен манастир. Се надевам дека до година ова време веќе ќе се радуваме за поголема радост, ќе го осветиме и самиот храм Свети Ѓорѓи Победоносец. Благодарам до сите помошници, иницијатори кои што помогнаа ова вака да изгледа и Господ да ги благослови нив и нивните семејства. Нека е честито и благословено. Митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф ја благослови братско-сестринската трпеза на љубовта во осветената трпезарија, изградена со донации на верниците. Денеска сме дојдени до осветување на темелите во манастирот Свети Ѓорѓија Победоносец во Мала Речица, на кујната. Денеска дојде и не удостои неговото високопревосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, кој изрази желба да самиот тој го освети темелот на објектот што го градиме. Исто така ја осветивме и трпезаријата во манастирот, која од поодамна беше изградена, но не беше сѐ уште доуредена. Сега во последниот период, со помош на донатори и со помош од сите верници од Тетово и Тетовско, дојде до осветување на манастирската трпезарија. Манастирот Свети Ѓорѓија во Мала Речица претставува споменик на културата од 14 век. Во своето постоење била два пати рушена и еднаш запалена. Последен пат е запалена во 2001 година на самиот ден пред патрониот празник на црквата Свети Ѓорѓи. После пожарот на манастирскиот комплекс веднаш започнала иницијатива за возобновување на манастирот. Во текот на есента 2010 година, иницијативниот одбор ја започна реконструкцијата на овој православен храм. Поттикот за обновување дошол од верниците.